По барање на граѓанското движење за почист воздух, Општина Кочани обезбеди 1000 садници за пошумување на Соговските планини. Пошумувањето ќе се реализира во акција која граѓанското движење ја организира под наслов «Засади и иднина». Во координација на Општината со надлежните служби, јавното предпријатие «Национални шуми», комуналното јавно предпријатие «Водовод», обезбедената локација за пошумување од десната страна на патот Кочани Пониква кај влезот на градската депонија, каде ќе се засадува борот видот чемпрес. Според најавите на граѓанското движење во барањето до Општина Кочани, акцијата ќе се реализира во недела на 8 декември. Денеска представникот на граѓанското движење Орце Николов за телевизија Кочани ја најави планираната акција и притоа ги повика граѓаните на Кочани масовно да се вклучат и да бидат дел од пошумувањето, со што непосредно ќе придонесат за почист воздух и здрава животна средина. На ден недела во 11 часот ќе одржиме повторно засадување на дрвца наспроти депонијата. Ве повикуваме сите кои сте во можности да дојдете да ни се придружите што помасовно, да има некои 1000 до 1200 дрвца, потребна ни е помош. Ве повикуваме кој е во состојба да понесе алат, мотика, лопата и така натаму. Тие што сака да дојдат, може да дојдат директно наспроти депонијата, тука ќе се видат возила, ќе има паркирани, ние ќе бидеме наспроти, тука ќе бидеме малку порано излезени на терен да можеме да координираме за луѓето што ќе дојдат. По недоразбирањето и пропукувањето на социјалните мрежи и медиумите, двете страни се заложија за понатамошно активно действување за решавање на овој сериозен проблем за граѓаните на Кочани, што значи дека Општина Кочани и понатаму во законските рамки ќе ги подржува сите граѓански активности, чија главна цел е заштита и зачувување на животната средина, а граѓанските активисти ќе шират идејата и самоиницијативноста секој да придонесе за почист воздух.